Петмина македонски државјани осомничени за членство во Исламска држава на 12 август биле уапсени во турската населба Аксарај, каде се собирале и организирале џихадистите и оттука планирале да заминат на боиштата во Сирија. Министерот за внатрешни работи Митко Чавков денес ги соопшти деталите во рамки на акцијата Келија 3. Во текот на акцијата при обид за бегство, две од лицата се здобиле со тешки телесни повреди. По приведувањето, осомничените биле однесени во прифатниот центар за странци во Истанбул. Акцијата била спроведена од страна на турската полиција. Македонските државјани се на возраст од 18, 19, 20, 21 и 24 години. Тројца се од Куманово и двајца од Скопје. Според сознанијата на полицијата, лицата биле претходно поттикнати и организирани од македонски државјани џихадисти, кои подолг период престојувале во Сирија, а осомничените заминале за Турција со единствена крајна цел приклучување кон муџахединските единици во Сирија, појасни Чавков. По преземените активности и документирањето на настанот, осомничените се вратени во Македонија и против нив е поднесена кривична пријава поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, учество во странска војска, полиција, паравоени или параполициски формации. Од страна на судија на претходна постапка на сите пет пријавени лица определена им е мерка притвор. Министерот Чавков информираше дека за 23 лица македонски државјани се води кривична постапка, околу 25 македонски државјани се загинати, а околу 50 лица сѐ уште се на боиштата во Сирија и Ирак. Тој нагласи дека овие бројки не се конечни и постојано варираат.